Носителот на советничката листа на СДСМ Ален Георгиев денес се откажа од своето советничко место. Ваква одлука донел откако неколку пати од своите колеги советници од ВМРО-ДПМНЕ бил критикуван дека сака да седи на две столчиња. Истовремено да биде директор на најголемиот здравствен центар во регионот, клиничката болница, но и да биде советник. Очекував ВМРО-ДПМНЕ најпрвин да излезе и да се извини на граѓаните што нивните директори ги оставија сите јавни претпријатија во милионски долгови, меѓутоа наместо тоа тие продолжија со напади кон мене, тврдејќи дека ги кршам законите, седам на две столици, чувам одлуки во фиоки и така натаму. Јавноста мора да ја знае вистината и затоа денес мора да ги разрешиме дилемите. На денешната пресконференција Георгиев истакна дека барање од антикорупциска по прашањето дали кај него има судир на интереси побарал уште пред да му биде верификувано советничкото решение. И досега од антикорупциска сѐ уште нема добиено официјален одговор. Диаметрално спротивни се ставовите дали јас имам судир на интереси или не. Единствена институција која што може да го потврди тоа е Државната комисија за спречување на корупцијата. На 3 ноември најпрвин телефонски ги контактирав и, бидејќи гледате не е толку едноставно, ми рекоа не може да се изјаснат, туку дека треба да поднесам писмено барање. Истиот ден, на 3 ноември, писменото барање е поднесено, еве го, си има архивски број, и е препорачано, упатено писмото до Антикорупциска комисија. До денешен ден, одговорно тврдам дека немам добиено никаков одговор од Антикорупциска комисија. Во Штипскиот совет на местото на Ален Георгиев ќе влезе Соња Нацева.